Јас обично ги предпочитувам укажувањата на организаторите да одиме директно во решенја, предлози на решенја, бидејќи така барем ни беше кажано дека наводно состојбите ги знаеме со управувањето со јавните пари или јавните финансии. Јас само ќе подвлекувам пред да одам до некои конкретни решенја во делот на системскиот дел претежно, би укажал дека да не се занесуваме дека ги знаеме состојбите. Навистина, ние овде генерално малку ги знаеме состојбите со јавните пари, ние што истражуваме во јавните пари, исто така многу малку и знаеме во однос на кои наоѓања и резултати доаѓаме до нив, а бога ми и тие што највише се платени и повикувани да ги знаат состојбите, бидете сигурни не ги знаат. Ве уверувам дека не ги знаат. Колку лавиринти има ни сите овие наши институции, за кои што воопшто и немаат појма на вистина која ни е состојбата сега со јавните финансии. Овде беше спомнато поготово јавниот долг, вакви или онакви проценти, јас не би сакал да лицитирам, затоа што сум убеден дека ако одиме by the book, по книга да ги бараме сите тие сегменти каде се изгубени и каде се трошат јавните пари, бидете сигурни дека и тие што сметаат дека ги знаат, не ги знаат. А на тие знаете на кого мислим, затоа што целосна е фискална темница во Македонија. Бидете сигурни, не случајно, ќе го почнам со оваа забелешка. Прогрес репортот, или рапортот за прогрес, кој што ни беше дадено од Европската комисија минатата година, не случајно прв пат и тие укажа на процес на утврдување на фундаментите во делот на општеството. И три столба што тие ги спомнаа беа покрај правната држава, нели, со сите подсегменти, беа спомнати истовремено и состојбите со реформите во јавната администрација, но истовремено и управување со економијата. А управување со економијата подмисля апсолутно на делот на јавните финансии, така наречени пристап прво фундаментите. И за да дојдем до тоа, кај е проблемот? Значи, во ова причинско-последична врска, на вистина, проблемот е во системот на управување на јавните финансии. Но пред тоа има еден огромен проблем, тоест така наречен проблемот на процесот на подготвување на јавните политики. Секој пат било која јавна политика која се подготвува, се процесуира во име на јавен интерес, јавна вредност, јавно добро, се превртува понатака во приватен интерес, приватно добро, групен интерес и така натаму. Значи, тука веќе влегуваме во тој вициозен круг. Нормална држава, насекаде, при секоја јавна одлука и предстои соодветна анализа за да утврди колку и чини таа одлука. Значи, ние не правиме никаде анализа на трошоци и бенефитите на тие одлуки. А да не зборувам за капиталните одлуки, инфраструктуралните одлуки. Така да нам пред се ни треба во тој дел да создадеме капацитет. Мислиме дека имаме капацитет на толкава јавна администрација, но ние навистина немаме. Неслучајно во упатувам една од западноевропските амбасади пред 3-4 месеци покрена иницијатива со огромен крупен проект да финансира над 100.000 евра проект за Public Spending Platform, платформа на јавната потрошувачка. Не е случајно толку огромни средства насочени се во тој дел, а тоа е само еден подсегмент на јавните финансии, само во делот на трошковната компонента. Кај се другите сегменти во делот на планирање на капиталните инвестиции, во делот на кост-бенефит анализата, во делот на укажувањата нивни дека пред секоја одлука ние мора да биде базирана на анализа и истражување. Ние заправо ова се ни недостасува. Така да, ако мислиме дека генерално ќе треба нешто да подобриме тука треба да биде тој така наречен фискален калкулатор, институционално решение.
Се разбира, во делот на од функциите планирање па до контрола на јавните финансии, треба да ги издвоиме основните базични функции. Планирање и контрола може да бидат на ниво политичко, но извршувањето треба да биде на техничко ниво, што заправо сега не е така. Извршувањето е потполно политички раководено. И овие се основни принципи, ако сакате да ги применувате базичните критериуми за добро управување, на кои што цел ден се повикуваме. И генерално, ако не сакаме да дојдеме во состојба, да заокружам тука, во состојба како што би нарекол, решењата да се прават транспарентно, но со информационо-технички поставени решења, за да не дозволуваме било кој неодговорен политичар во иднина да не купува чоколадо ако нема леп за јадење. Ви благодарам.